Колешката агентка Ашима Шмукаева Сабајлево 6 ми се јави. Гласот ти трепереше. Јас ме разбуди звонењето од спиење, ми звонеше долго време. Слушам од другата страна Куров. Викам, Куров на телефон. Вика, доаѓам со хеликоптер од Хелсинки, те собирам, вика, те бараат итно во Кремљ. Владимир Владимирович сака подитно средба со тебе. Се смрзна, гомното ми се смрзна. Викам, толку ли е итно? Вика, Куро, вика, те бараат сите. Итно е, поитно не може да биде. Дојде, се договоривме на кое место ќе слета хеликоптерот. У хеликоптер, право Кремљ, влегувам. Тоа време некаде Владимир Владимирович доручкува, седна во трпезаријата. Сите ме гледаат онака, чутат, овие послугава шо се келнери, дури куварот со сатарот вака ми напредно време. Седам, не мрдам, шо да правам. Ете ти го, Владимир Владимирович, ништо на фаца не му игра. Ни едно нервче, абе, камен у лице, бебе у срце, крали Марко у му... Не. Да не забегувам, сепак морам да држам ниво како таен агент и академик. Дојде, седна, ме гледа, го гледам, чутам. И едно време ми вика, како си, брате Куров? Ја му викам, па ете, така. Ме гледа, ми вика, Куров, вчера те видов у женски купачи. Шо треба тоа да значи? Викам, мала шала, Владимир Владимирович, викам, така, момент на инспирација, музите ме земаа со нив и така, ова, така некако, ете, така. Добро ве, вика. Малку ли те платјам, вика, за да мора у женски купач, вика, да снимаш видеоролни? Па, викам, сега зависи за шо, викам. Ти ми даде, викам, последниот пут пари. Таман, викам, да си купам овај Мерцедес, пошто за Лада ми треба уште да додадам. И викам, затоа Лада, викам, не земав, ти кажав дека ми фалат за Лада. Додуша ти ми рече ке ми даеш за Лада. Ама ја ти реков, немој, Владимир Владимирович, ако купам Лада, пошто е светско ауто, боле од Мерцедес, викам, сите ке знаат од кај ми се парите, кој ми го купил. А вака Мерцедес, знаеш, друго е. И ми вика, и сеја вика, шо правиме? Нишо, викам, може да си бирам, викам, начин како ке ме ликвидираш. А вика, кој тоа ти рече дека ќе те ликвидирам? Па шо знам, викам, по израз на фаца, по ова, по она, од кај викам да знам кој. Аве, вика, Куро, вика, шо си духовит, неам, вика, намера да те ликвидирам. Напротив, дојдов да те пофалам, зашо твојот наступ беше не само афирмативен кон ЛГБТ заедницата, туку на некој начин и мене ми даде ветер у грб дека ете, моите агенти можат да бидат што сакаат, секаков тип да искористат на мимикрија, на маска, на травестија, и дека се навистина креативни.
I vika, može da znam zašto je sredbava? Еве вика, сепак, беше вика супер су женскиот купачи, само малце вика прејако за мој укус, па за тоа реши вика да ти подарам, вика мајци, у разни бои, да не ми се појавуваш у купачи костими женски више, особено не розови. И ете, ми ја подари оваа мајца, имам и црна, утре, колешката Ашима Шмукаева ќе ми донесе уште две, црвена и жута, така да ме опреми за летово и му ветив дека веќе во розови купачи женски нема да се облакам. Барем не во скоро време. Ако издржам. Тоа е тоа. Вчера гледав една емисија. Беше гостин еден СДСМ-овец кој беше убеден дека ВМРО ќе подпише се што се однесува до бугарите, дека ќе ги стави устав, дека ова, дека она, дека тоа била завршена работа, дека не смел никој да писне. Они мисла дека сите се како нив, сите имаат ниска точка на топење, но ќе видиме за таа работа. Она што е најбитно сега, за почеток да почнеме без никакви притисоци, барам внатре за почеток меѓу нас, на сите медиуми, тоа и повик до сите што излегувате на медиуми, слободно да си го користите името Македонија, само Македонија, без она додавкана. Затоа што тие договори практично што ги подпишавме со Грција и со Бугарија се практично прекршени од двете страни. Бугарија го прекрши со ветото што ни го стави. Грција со тоа што не исполни ништо од она што стои во тој договор, дури знаете и сообраќајните табли ги нема сменето па докази. По автопатиштата, што значи по некој автоматизам, имаме право да ги раскинеме и официјално тие договори. Било кој странски амбасадор, велам било кој, доколку бара нешто или притиска нешто поинакво да направиме од тоа, тоа ќе биде директно вмешање во внатрешните односи на една држава, тоа не смее да го прави никој. Што значи, можеме да се сочуваме во ова време не време, кога повеќето, малте не сите држави што се во Европа го имаат дадено, ставено под хипотека голем дел од својот суверенитет, огромен процент, но можеме комотно да се зачуваме дел од суверенитетот, барем да одлучуваме за некои прашања што се однесуваат за нас самите. Што се однесува до она што се случуваше во деновиве, кога беше повторно од фашизоидни луѓе, кои што водат разни фондации бугарски, беше нападнат и му беа упатени закани на новинарот Александар Видиновски. Денес се чув со него. Здравје Боже, у понеделник му гостувам на Само Вистина. Денес му кажав нормално, тој тоа го знае дека не треба да се секира, дека добро си ја заврши работата која правеше репортажа со македонците во Албанија, во Мала Преспа, не знам кај беше точно, и дека конечно македонската држава треба да ги употреби сите сили прво да се обжали на пописот што беше направен во Бугарија, поточно кај пописот што беше направен во Албанија кај македонското малцинство, и за притисоците што ги трпеа нашите тамо од бугарите,
за да се пишат бугари, и од друга страна да сериозно да ја свати тој проблем, тие притисоци што им се права тамо, да им стави крај, така што ќе си ги викне, нели, својот народ, своите чеда во својот двор, и дека ќе ги помага секако, безусловно тие луѓе, затоа што тие се тамо на оно што се изложени, е на вистина без преседан денес во било кој дел од Европа, а да не зборам за Европската Унија. Така што мислам дека Александар не се плаши више од нив, а што со таквите суштества понатака, треба повторно да нашата држава да заземе став како ќе се бори против таа пропаганда шовинистичка, фашизоидна, како дома кон нивните инсталати тука бугарски, така и кон оние кои што се наоѓаат надвор од нашите граници, кои што вршат силни притисоци. И треба да сватат нашиве тука, нашата власт, колку е битно да избора таа борба за нашите во македонци во Албанија, затоа што секое барање на Бугарија што се однесува до македонското прашање е со цел да се бугаризираат македонците. И тука веќе никој не треба да има сомнеш дека е тоа така. И секој нивни потек, целта е да се постигне тоа, нема тука никаква намера за некоја соработка, солидарност, не знам, пријателство, културна размена, ваква размена, поврзување на зближување на двата народа и така натаму, и така натаму. Целта е само асимилација и бугаризација. И секоја идна одлука на нашите власти во врска со тоа прашање, со тој наметнат проблем од страна на Бугарија, мора да го гледа ни со оваа призма. Оти нема друг агол на гледање, освен овој. Нема да коментирам повеќе на таа тема, освен што ќе кажам дека губењето на таа битка, прво во Албанија, кај нашето малцинство, кое што знаете 7500 и нешто се изјасниле како бугари, и знаеме на кој начин е правено тоа, со какви притисоци и закани, дека тоа ќе значи почеток на асимилација, што значи во тие места кај што они ќе каптираат повеќе македонци да се изјаснат како бугари, значи ќе бидат менувани таблите, не знам што тамо, школи, вамо тамо на бугарски, така и така полека ќе се врши тој процес на бришење на идентитетот. И треба да се знае дека губењето на таа битка под домино ќе се префрли овде со внесување на бугарите во уставот, не очекува истата таа работа, тоа треба на сите да ви е јасно. Особено на сите оние кои што се појавуваат деноиве по телевизија и мислат дека тоа не е така, дека и кои што се вадат со флоскули од типот Европската Унија ни е битна, дај ние прво да влеземе, дај ние, дај ова, дај она, дај ова, само да влеземе, само да влеземе, само да влеземе. Значи, не може онаа работа од позади до крај и душа во рај. Тоа треба да го научите. Со некој работи нема трговија, затоа што некој работи немаа цена. Националните интереси, недраги мои квислинзи, што ве гледам секој ден по телевизија, националните интереси се вечни.
сојузниците можеш да ги менјаш во зависност од тоа како ти одговара у моментот одредена страна за твоите национални интереси, но националните интереси се вечни. Ќе ви кажам уште една анекдота, овај дел од романот на Ташко Георгиевски Црно семе, кога го убедува Доне да се пише нешто друго тамо од оно што е, нели, македонец или ова. Абе, вика, пиши се одма, ќе те пуштат од затвор, нема овие муки да ги гледаш на островот вамо тамо. Абе, му вика, ти пиши се магаре кога не си. Значи тоа го имаме во нашата литература, поготоа во една култ, во еден култен роман како што е Црно семе. Ако ве мрзи да го читате романот, пошто ова време на кратки задоволства, дайджест задоволство, типот на TikTok ова она, ако не ве мрзи да прочитате нели романот, барем изгледајте во филмот. Сега не знам баш точно дали во филмот ја има ова, овој дел што би го кажав. Генерално е тоа. Нашиот народ од секогаш бил мудар. Значи не можеш да се пишеш магаре кога не си. Не можеш. Затоа што тоа се коси со твојата природа, со твојата совест, со твоите убедувања. Оној кој може да се пише, како викаат, широко му поле, нека шета и ќе си ја плати цената еден ден за тоа што го направи. Тоа е една работа. И втора работа, треба сериозно да размисли нашата овај власт за понатаму, како ќе го реши проблемот со луѓето што од економски причини мораат да вадат бугарски пасоши. Ја не ги оправдувам што ваделе, воопшто не ги оправдувам, но ете, ќе се вадат, ќе кажат ми требеше лептинок, да морав да работам, да не навлегувам у тоа, секој со махат, но генерално не го оправдувам. Мора да се најде решение како да се реши тој проблем, затоа што очигледно некој го користи тоа со зли намери и го користи за свои интереси со цел да ги бугаризира македонци. Мислам дека во тој дел мора нешто да се направи. Како ќе се направи, не знам. Ја да сум власт, знам како да го направам. Бирај, дечко, сакаш бугарски пасош да ти остане, сакаш македонски. Не може двата. Што може да не важи, да важи адхок само во тие случаи, затоа што никој други не сака да асимилираат. Може некој да има амерички и македонски, не знам, хрватски и македонски. Но ниту хрватите, ниту американците бараат да се хрватизираме или американизираме. Но, тие што ги користат со зли намери, оваа работа што ја користат за зли намери, тука да се стави некоја регулатива. Може да кажете тоа е дискриминаторски, вака онака, но мора да се стави некоја регулатива и конечно да можеме вистина да се преброиме, да видиме до кај сме и шо сме и со шо располагаме. От и вака на слепо, имал овој пасош бугарски бил тамо, а се прави патриот, ово имал фирми у Бугарија и пасош, а се прави патриот, и оно има бугарски пасош, а се прави. Дај бе да ги видиме тие луѓе. Дај да ги видиме. И кој ќе ги видиме, да знаеме, значи, како викаат, непријателот, држи го поблиску од пријателот. Кога ги знаеш кој се, друго е. Кој ќе ги знае јавноста кој се, друго е. Не може да ги кријат нозете. Тоа е тоа. Да не го тупам. Значи, ова беше целта на ова видео, да ви се пофалам со маиците што ми ги даде Владимир Владимирович, кајто пишува секретнија агент Куров. Саша Куров. Тоа е тоа. Ке си ги носам и надвор. Вечер може црната, ќе облечам, не знам. Пошто ова белава ми е малце за преку ден, така поише. Се гледаме. Памет у глава.
и гъзат покрай дзичови кажат, ова се опасни времења. Thank you.